Од 180 пријавени ученици во Средното општинско училиште Гошовик Антиев во јунскиот уписен рок во двете пријавувања, согласно конкурсот и бодовите, примени се 151 ученик, што ги исполнуваат условите и поените. До 408, колку што може да прими училиштето, слободни места остануваат повеќе од половина, уште 257. Со намалување на бодовите за примање од училиштето се надеваат на зголемување на бројката на запишани ученици во последниот рок за пријавување во средно в понеделник на 25 август. Во нашето училиште се уште има слободни места во делот профилите. Во дел има уште по едно-две слободни места каде што се барат повисоки бодови, додека во машинската струка и во занимањето од тригодишно образование се уште имаме слободни места. И ги повикам сите ученици кои се уште не се запишеле да го сторат тоа на 25. Дали се намалија бодовите за примање? Да, кај дел од профилите се намалени бодовите за августовскиот уписен рок. Истите се истакнати уште од 3 јули на влезот в училиштето, така да сите заинтересирани може да видат колку се бодовите со намалениот критериум. Во гимназијата пак, од 180 пријавени ученици, условите ги исполниле 144-ца. Тоа значи дека толкава бројка ученици се примени во првиот уписен рок. Со намалување на поените за запишување од страна на Министерството за образование и наука и од ово училиште се надеваат на запишување на нови ученици, заклучно со последниот рок за пријавување 25 август. Тука засега остануваат слободни 128 места, бидејќи училиштето годинава може да прими 272 ученици. На 25 август е последниот рок за пријавување во средните училишта, од каде ги повикуваат сите заинтересирани осмооделенци кои се уште не се запишале во средно, тоа да го сторат в понеделник.